Благодарение на јапонската влада која донираше речиси милион долари, Гевгелија доби нова депонија за складирање на отпадот од правните и физички лица од оваа општина. Депонијата се протега на околу 20.000 метри квадратни, каде наскоро треба да се воведе систем на рециклирање. We are here in January to mark. Минатиот пат бевме тука во јануари за да го обележиме почетокот на изградбата, а денес сме тука да изразиме честитки за завршувањето на депонијата. Прва во Македонија која одговара на ЕУ стандардите за работа. Благосостојбата на луѓето е секогаш приоритет за Јапонија. Се надевам дека овој проект, финансиран од Јапонија, имплементиран од UNDP и од Обштината Гевгелија, ќе го подобри квалитетот на жителите на Македонија. Обштина Гевгелија ќе мора во престојниот период да воведе систем на селекција на отпадот, но и да изгради пат до времената депонија кај Новокоинско. По изградбата на времената депонија, а за целосно профункционирање на систем за депонирање на комуналниот отпад, приоритет е осмислување на патот, кој запад сме на пат да го решиме во најскоро време. Се ревитализација на локацијата од досегашната дива депонија кај Сува река, зашто од страна на ГИС веќе е изработен елаборат. Депонијата Коинско ќе треба да ја затвори сегашната покрај Сува река која представува закана за животната средина. Од UNDP кои се имплементатори на проектот тврдат дека оваа депонија треба да биде пример за изградба на останатите регионални во земјава. И се надеваме дека овој објект ќе придонесе кон решавање на регионалните проблеми кои што постојат моментално во земјата, кои што се забележуваат во секоја општина, во секое село, во секој град, а тоа се проблемите со решавање со управување со отпадот. Гевгелиската депонија треба да биде дел од системот за регионално управување со отпадот во Југоистокот, зашто сите општини од овој регион се сложија регионалната депонија да се гради кај населеното место Добрашинци, општина Василево.